Сдруженијето Женски форум од Тетово започна со нов проект, насловен за јакнување на жртвите на семејно насилство во регионот на Тетово. Целта на проектот е жените и девојките во ризик и жртви на семејно насилство во регионот да имаат подобар пристап до службите за поддршка. Називот на проектот е за јакнување на жртви од семејно насилство во регионот на Тетово. Истиот е поддржан од UN Trust Fund to End Violence Against Women од Њујорк, кој што е фонд на Обединетите нации за жени и исклучиво дава средства за проекти наменети за борба против насилство во жените и девојките од целиот свет. Значи, ние сме една од ретките 11 организации широм светот што оваа година го добија овој грант во 12-тиот циклус на грантисти на UN Trust Fund. Проектот има примарна цел, како што кажува и самиот назив, за јакнување на жртвите од семејно насилство во регионот на Тетово, со тоа што ќе биде опфатен и урбаниот дел, односно градот и сите рурални средини кои што го обкружуваат градот Тетово. На кој начин ќе го постигнеме тоа? Значи, имаме две посебни цели кои што сакаме да се постигнат во текот на проектот. Прво би било да се формира една мрежа на мултисекторски тим кој што ќе работи заеднички на заштита на жртвите на семејно насилство, односно пружање на адекватни услуги секоја институција на локално ниво, соодветно на доменот во кој што делува. Тука ќе ги набројам Центарот за социјални работи, полициската станица, Општина Тетово и секако ние невладините организации, односно како примарна Сдружение Женски форум Тетово со Центарот за бесплатна правна помош, кој, како што знае и јавноста, постои и функционира во рамки на Сдруженијето веќе 15 години. Всушност, соработката е добра, постои, но идејата со овој проект е истата да се зајакне и да се изработи една заедничка стратегија која што ќе биде еден начин на меѓусебно препраќање на жртвите, кој што ќе биде точно дефиниран за да кај жртвите се избегне двојната, односно повторна виктимизација. Токму ваквите активности и проекти се повеќе подигаат свеста кај жените за пријавување на семејно насилство. Годишно во Центарот за бесплатна правна помош се пријавуваат по 30 жени. Бројот на пријавени случаи на жртви од семејно насилство во Центарот за бесплатна правна помош расте. Но ова секогаш го кажуваме, дури мислам дека сме им здодевни на гледачите, но тоа е вистината, дека тоа не се должи на тоа дека повеќе има жртви на семејно насилство, туку дека благодарение на многуте активности свеста кај жените е подигната, охрабрени се, што е една и од овие цели на целите и на овој проект, значи да ги охрабриме како и каде да го пријавуваат семејното насилство. Во Женски форум се надеваат дека со проектот ќе помогнат во создавање на средина во која жените ќе можат да добијат поголема поддршка, но и поотворено да зборуваат за семејното насилство без страф или стигма.